Црвениот крст активно продолжува со поддршка на бегалците кои транзитираат низ Македонија. Сите активности се реализираат во партнерство со Високиот комесаријат за бегалци. Хуманитарната организација секојдневно е на терен на јужната и северната граница, каде 24 часа се распределени 11 мобилни тимови. Медицински екипи, членови на Црвениот крст и волонтери помагаат во поддршката за транзит на бегалците. Нашата активност пред се се фокусира на четири полиња, значи дистрибуција на хуманитарна помош и сето тоа добро го координираме со невладиниот сектор и со другите актери на терен, бидејќи во вакви кризни состојби многу е важна координацијата заради тоа што треба да се избегне хаосот и секако дуплицирањето на програмите, затоа што треба навистина да бидеме ефективни за да можеме подолгорочно да бидеме присутни на терен. Потоа второто поле на делување е медицинската заштита. Тука нашите мобилни тимови се доста активни и можеме да зборуваме за бројка од некаде 120.000 интервенции за целиот овој период. Доста голем број на лица транспортирани се до болниците во Гевгелија, Скопје, Велес и во Куманово. Покрај храна, вода, облека, обувки и медицинска помош, волонтерите на Црвениот крст активно работат и во таканаречената служба барање. Целта е бегалците кои имаат свои роднини во западноевропските земји да стигнат безбедно кај нив. Во изминатиот период успешно се реализирани над 50% од случаите за спојување на семејствата. Исто така, волонтерите нудат и психосоцијална заштита. Од Црвениот крст велат дека над 200 луѓе се на двете гранични линии. Инаку, само минатата недела, од 18 до 24 јануари, дистрибуирани се над 5000 шишиња вода, околу 1000 пакети храна, над 300 пакети со хигиенски средства, мантили за дожд, кебиња, а околу 1500 лица од Блискиот Исток добиле и соодветна медицинска помош.